Благодарам. Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, несериозноста и неспособноста на Филипче не донесе во ситуација болничките капацитети да бидат преполни со пациенти заразени со ковид-19. Уште пред почетокот на зимата и сезоната на грип. Нема слободен кревет, а здравството е дојдено до степен пациенти да примаат инфузија во дворовите на клиничките болници. Жалосно. За ова одговорност мора да има. ВМРО-ДПМНЕ ја предупреди дека од есен бројот на заболени ќе се зголеми, но Филипче осум месеци не направи ништо, ниту нови болнички капацитети, ниту пак зголемување на кадарот. Сега имаме над 2000 заразени во два дена, колку што велевте дека ќе има во тек на цела пандемија, а бројките ќе растат и ќе стануваат пострашни затоа што, Филипче, немаш план, доцниш со сите мерки. Први сме во регионот како по бројот на ново заразени, така и на починати на милион жители, а одговорност нема. Наместо одговорност и отчетност пред граѓаните, Филипче тера скап пиар со кој ќе ги исмева граѓаните во целост. Филипче, можеш парите што ги трошиш за пиар да ги дадеш за нови болнички возила, па тогаш нема твоите директори да молат за донации преку социјалните мрежи. Но тоа ќе беше случај доколку граѓаните ти се приоритет, а не твојата политичка кариера. Филипче покажа дека не може само да работи за интересот на граѓаните. Затоа мора да си заминеш, одговорност и оставка веднаш. Ви благодарам.